Почитувани, 5 години се на власт и ова е резултатот на власта на антимакедонската СДС. 5 години апсолутна власт во Македонија, а Македонија влетува од кризи во кризи, од картел на СДС во картел на СДС. 5 години апсолутна власт со корумпирано судство во суд. 5 години. Нема ниту едно дело или процес за Христијан Мицкоски. И тоа е најголемиот доказ за лагите на антимакедонскиот СДС. Но затоа, во овие 5 години, изградија картели, изградија криминогени мрежи за лично богатење и за осиромашување на народот. По наркомарихуанскиот картел, сега владее соларен картел кој што ја осиромашува државата и го осиромашува народот. Затоа нема струја, затоа нема парно, затоа нема гас, затоа се затвораат фирми, а народот стравува за утре. Картелот, наместо лаги, мора да одговори за влијанието на дезертерот Ковачевски во милионскиот бизнис на компанијата основана заедно со неговиот кум на штета на народот. Картелот СДС се служи со лаги само и само за да ја девастира Македонија и да оствари лична профит. Ова мора да има крај. Наместо лаги, антимакедонската СДС треба да одговори за оваа шема на Ковачевски.